За стартот секако оставуваме простор и време за Димко Чичаковски на гости. Ти дојдов Кито, името на неговиот прв солистички албум, така и наслове на следната нумера која што низ видео спот секако ја презентираме премиерно за гледачите на Македонија денес.
Верувам дека уживавте и вие во звуците на канонот и навистина убав почеток за да го стартуваме нашето дружење овој ден и оваа работна недела. Тимко Чичаковски ова утро е во Македонија денес е со цел да разговараме за неговиот прв солистички албум кој што веќе се подготвува и за многу скоро се надевам дека сите љубители на канонот и оваа музика ќе имаат можност да уживаат и да го слушаат. Но во меѓувреме се додека тоа биде готово, ние го имаме тука во нашето студио низ еден убав утрински разговор да не поведе кон овој инструмент и музиката која што од него произлегува. Добро утро, Тимко, ми е чест и задоволство што сте тука. Добро утро, ви благодарам на поканата и поздрав до гледачите. Навистина убава можност со канона да го започнеме нашето утринско дружење. Сигурно сум дека и гледачите подеднакво исто ужива пред тебе екраните во овие звуци на овој инструмент. Па еве за самиот почеток, јас би сакала и ете за сите оние кои што досега можеби немале можност да чујат, станува збор за инструмент кој што исклучително ретко се свири овде кај нас. Зошто е тоа? Па за жал, тоа е така, инаку во минатото во некаде 17, 18, 19, па се до почетокот на 19 век овој инструмент е многу свирен на овие простори. Познат е и деле како како инструмент од челгиските инструменти, односно од градските инструменти. И самата историја која што се случувала, луѓето имале потреба да имаат погласни инструменти, за да може забавата нели да кулминира. Со самото настапување на тие веќе дувачки инструменти на овие простори, овие челгиските инструменти, бидејќи се малце потивки, влегуваат веќе во историјата и нивното место веќе го превземаат други инструменти. Како вие дојдовте во контакт со канонот и од каде желбата токму со овој инструмент да се занимавате? Па, јас сум наставник во Средното музичко училиште овдека во Скопје. И едноставно со почетокот на 90-тите години се формираат катедри за изучување на народните инструменти на оние кои што се од селото, условно кажано како што се кавал, тамбура, гајда, кемане и така натаму, но фалеше и недостигаше во македонскиот образовен систем да се изучуваат овие челгиски инструменти. Бидејќи ние го работиме тоа, тој фолклор кој што е оригинален, кој што не е стилизиран, го представуваме на сцена, имаше потреба за да ја представуваме и селската и градската, односно сцена која што фолклор која што го има во Македонија, и на тој начин почнав да ги изучувам прво утот кој што е исто дел од челгиските инструменти, потоа се префрлив на канонот, веќе ми стана многу поинтересен, затоа што самиот инструмент е во како форма има на мало пијано, каде што вие можете навистина со овој инструмент се да одсвирите. Не е ограничен, тој е, еве, музички да се изразам, хармонски инструмент кој што може секаква мелодија да одсвири и од современа, и од традиционална, и од класична музика. Буквално секаква. Колку верувате во тој момент дека ќе има ученици и студенти кои што ќе посакуваат да го научат канонот и можностите кои што тој ги нуди во продуцирање на музика? Па, на моје огромно задоволство, а еве и како комуницирам со другите, па и музичари и другите луѓе, има голем дел кој што се сеќаваат на канонот и кој што го препознаваат дека е дел од македонските инструменти. На моје огромно задоволство, во 2017 година се отвори катедра за челгиска музика во склоп на музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И веќе ги имаме првите студенти кои што го изучуваат овој инструмент, се разбира и другите инструменти кои што влегуваат во челгискиот оддел, како што се покрај канонот ут, кларинет и челгиска виолина. Да. Повторно ќе кажам, вистинско уживање се звуците кои што ги произведува канонот како инструмент и токму поради тоа се наоѓа и во голем дел од музички албуми, композиции, настапи на наши музички звезди. Јас богатува мелодијата. Јас сум дел од оркестарот на Каролина Гочева и веќе последните албуми кои што ги пее Каролина се некаков микс на современо и на традиционално, така да... Не поминува без канонот. Се надевам дека во идно време ќе имаме повеќе заинтересирани млади луѓе кои што ќе го изучуваат и ќе го свират овој инструмент. Да, а вие секако сте тука да покажете и да помогнете и катедрата секако која што е во Штип да ги поттикне младите кои што ги сакаат традиционалните инструменти да ги изучуваат.
Апсолутно. Има доволен број, вие сте задоволни? Да, јас сум задоволен. За почеток секогаш може подобро, но секои почетоци се навистина тешки. Моето знаење е тука, јас на располагање на сите млади луѓе кои што сакаат да го научат овој инструмент, иако морам да признам дека барам многу вежбање, иако јас во денешно време не поминувам дена, а да не го поминам да свирам на овој инструмент. Едно, затоа што го навистина го сакам премногу, друго затоа што морам заради одржување на кондицијата на инструментот. А по што се разликува овој инструмент од останатите? Има ли нешто што посебно го одвојува? Има посебен дел кој што го одвојува овој инструмент, затоа што традицијата, односно музичката традиција во Македонија во минатото пред почетокот еве на Првата светска војна, на Балканските војни, Втората светска војна, во Македонија се користел друг систем на скали, кој што ние со текот на времето, нормално тоа е историја, сме сакале да видиме популарни, пардон, и сме го доближиле тој систем на музика, близко до класичната музика. Но овдека, на овие простори балкански, се користеле други скали кои што се викаат макам. И малку музички да го објаснам тоа. Тоа значи дека ако во денешно време во еден дурски и молски систем кој што ние денеска ги познаваме за изразување на музиката, најмалото расстојание помеѓу тоновите е полустепен, половина степен. Во оваа музика која што може и овој инструмент да ја искористи, тоа се четврт степени кои што даваат многу поубав звук на скалите, многу поубава мелодија, за разлика од оние класичните инструменти кои што не можат да го отсвират тоа. Во таа група на инструменти кои што можат да ги отсвират тие скали се оние инструменти кои што немаат на вратот од самиот инструмент нема прагови. И тука веќе прстот и слухот на инструменталецот, на музичарот доаѓа во израз, каде што тој самиот може да го отсвири тој тон кој што е потребен за да се отсвират овие скали. А таа посебноста на канонот како инструмента, секако посебност и начинот на изработка, рековте пред самиот почеток на разговорот дека во Турција најчесто се изработуваат, да, се рачно изработуваат. Инаку почетоците на овој инструмент се многу одамна, податоци кои што јас ги имам и ги имам како информација дека е пренесен од Северна Африка во Шпанија, па од Шпанија е раширен на овој дел од Европа. Едноставно, самиот инструмент е многу стар. Луѓето кои што во минатото го свирале или го изработувале овој инструмент го довеле до совршенство. Денеска Турција е центар за свирање и за изработување на овој инструмент, но и до ден денеска се изработува рачно, без никакви фабрички елементи. Самото тело е од јавор, горната плоча е од смрека за да има поголема акустика. Од десната страна постои кожа која што постои во оригинална форма, но и во синтетичка форма во денешно време заради штимањето. Овој дел мостот каде што се префрлени жиците, инаку има 77 жици. Во левата страна од инструменталецот постојат овие метални делови кои што се наречени мандала и кои што служат за формирање на скалите и се разбира се чивиите кои што ги штимаат жиците. Инаку во минатото пак жиците биле од животинско потекло, додека во денешно време се од пластика и во Турција се едноставно најдобрите мајстори во денешно време и најдобрите инструменталисти, затоа што многу е важно за да има еден инструмент традиција, за да може да постојат инструменталци кои што ќе го свират инструментот, да биде дел од образовниот систем. Затоа што во минатото ние кажуваме дека сме талентирана нација, дека сме музикална нација и за играње, и за пеење, и за свирење, но сето тоа останало и сето тоа е и во денешно време, но мораме, за да ја одржиме таа музикалност на нацијата, мораме да се погрижиме да имаме веќе образовани луѓе кои што ќе го свират овој инструмент, кои што едноставно и светската
јавност и музичари и обична публика ќе може да ги препознава, ќе може да комуницираат со другите музичари во светот. И затоа мораме да се потрудиме овие инструменти за да имаме прогрес, мора да бидат дел од образовниот систем. Да, мора да биде, вие сте тука секако и се грижите и понатаму и челгиската музика и сето тоа да живе, секако и инструментот канон како еден од ретко свирените овдека кај нас, но вие ете успевате да свирите и како што кажав и да бидете дел од многу други ансамбли и оркестри кои што настапуваат и со поп звезди, значи ли тоа дека канонот како инструмент може да се вметне во најразлични стилови музички? Така е. Кажавме дека канонот има навистина голем број на тонови кои што може да ги отсвири и постојат голем број на мелодии кои што исто така може да ги отсвири. И во светот постојат голем број на музички уметници како Стинг, како Ерик Клептон кои што имаат свирено и кои што имаат настапувано со овој инструмент. Дури и до ден денеска постојат голем број на звезди кои што пеат популярна музика, но инструментот во позадина звучи прекрасно. Да, можеме ли ние утре во Македонија денес да чуеме нешто во живо како звучи од страна на вашиот канон, некоја ваша, ете, по избор, омилена изведба? Се разбира со задоволство. Навистина преубаво. Навистина ви благодарам што ете во живо имавме можност да чуеме, да ги чуеме звуците на канонот. Ова беше? Ова беше песна која што е универзално позната и имаме во две варианти во Македонија, која што е Ој девојче девојче и Ој ти пацо исто така дел од традицијата, односно песните градски кои што се од Кавадарци. Инаку постои песната во многу варијанти, ја постои во турска и во српска и во грчка варијанта во сите делови. Да, музиката нема граници, секако добрата музика насекаде се слуша и се негува. А љубовта кон канонот и овој инструмент секако од ваша страна се гледа и во тоа што вие го работите и го создавате се за цел да го популаризирате и доближите до младите и преку видеоспотовите и албумот кој што веќе го подготвувате. Се одлучивте на еден ваков чекор пред се да ја покажете вашата љубов и знаење кон овој инструмент, но од друга страна пак и да се популаризира кај младите. Така е, се одлучив да го снимам тој албум кој што е со стари македонски традиционални песни, но кој што се изведени исклучиво само на канон. Значи, јас сум влезен во студио, ги одсвирувам од што се вика со еден здив сам песните, да, и на тој начин се презентирани. Нема други инструменти кои што свират заедно со мене. И мојата цел е да го доближам инструментот за повеќе млади генерации за да можат да
да го свират овие инструменти. Инаку сум благодарен на студиото Алшар, каде што го снимив целиот материјал, и на мојот колега Глигор Кондовски, со кој заедно ги работиме видеата за овие песни кои што ги снимив. Да, првиот спот кој што го погледнавме со носечката Нумера на албумот Нагостите дојдов Кито, снимен во Лесновскиот, манастир и со одредена причина. Да, со цел го одбравме Лесновскиот манастир, затоа што пак на фреска каде што влегувате во манастирот од десната страна, постои овој инструмент кој што го има на фреската, што значи и уште во минатото на луѓето им било многу познато дека се свирело овој инструмент, затоа што самиот манастир е граден во 13-тиот век, уште пред да дојдат други влијанија на овие простори. Значи, со потполност овој инструмент припаѓа во македонската традиција. Инструментите не се такви, за да ние треба да ги ограничуваме, иако многу луѓе влегуваат во дебати, па дали е наш инструмент, па не е наш инструмент. Навистина, доколку постои податоци дека во минатото е свирен самиот инструмент, постои голем период, временски период каде што е свирен овој инструмент, и самиот инструмент веќе влегува во нашата традиција. Кои се македонските песни кои што ги одбравте во овој албум за да ги одсвирите на кано? И како ја направивте селекцијата? Па, селекцијата се разбира не е лесна да се направи, затоа што ние имаме голема, зборуваме градска традиција на овие чалгински инструменти. Тука се супериорни градовите како што се Велес, Битола, Охрид, Скопје, Тетово, сите градови кои што имаат голем број на песни кои што се градски песни, но сепак мораше да направам некаква селекција. Зборувам за овој прв албум, се разбира ќе има понатаму и други изданија. Влегуваат во игра песните кои што се навистина препознатливи, кои што народот ги знае, тоа се Антице Мори Душице, Нагостите дојдов Кито, песната за Фросина, потоа Што да правам, Што да чинам. Тоа се вкупно некаде околу 8 песни кои што ги има на овој албум, и навистина се надевам дека во скоро време ќе бидат издадени и ќе можат луѓето да уживаат. Тоа е една прекрасна, убава музика која што е амбиентална музика која што навистина знае многу добро да опушти. Да, знае навистина многу добро да опушти, токму поради тоа се користи во музикотерапијата и често е присутен овој инструмент при релаксација и потребни психички смирувања кај дадените личности. Апсолутно, постојат голем број на, барем затоа што јас комуницирам со Турција многу често, таму се моите професори, таму одам на семинари, на предавања кои што комуницирам со разните академии кои што се од разните градови во Турција, но исто така постојат и посебни установи кои што им, каде што се пушта музика на канон и каде што им помага едноставно на некои луѓе кои што имаат некои потреби, психички потреби за да помагаат во лекувањето на. Да, често свирите на канон, секако и во делот богослужбените литургии на нашите манастири, тука бевте со вашиот канон и во Бадниковата поворка, песната која што македонските поп-звезди ја снима изминатата година. Некако на свештениците, на луѓето кои што се од црковниот свет, многу повеќе им ја познат канонот, за разлика од луѓето кои што, како да кажам, се обични слушатели. И на моје огромно задоволство во соработка со Бигорскиот манастир, со отецот Партени, имавме соработка и се разбира соработката продолжува и понатаму. Јас им стојам на располагање во секој момент за да можеме да ги снимиме што повеќе материјали од византиска музика која што и тоа како ги има во Македонија. Та како професор, задоволен ли сте од студентите кои што ги изучуваат челгиските инструменти, конкретно од инструментот канон? Па се разбира дека сум задоволен. Имаме ние прекрасни млади луѓе кои што едноставно професорот е тој кој што само мора да најде начин да ги измотивира за да работат повеќе. Затоа што во денешно време ние имаме голема продукција на инструменталисти, на музичари кои што свират и морате да бидете најдобар. Нашата професија е таква да одзема многу сати дневно вежбање
И секој кој што е посветен на, на инструментот, на работата, ќе си го најде своето место под небото. Со оглед на тоа дека кај нас и многу не се запознаени младите со канонот, возраста кога е најдобро да се започне со изучување на овој инструмент и што доколку подоцна некој еве сака да го изучи инструментот, потребно ли да се има основа од некој друг инструмент и која основа е најлесна, односно најпригодна за да се изучи можеби понатаму канонот? Би било пожелно да имаат информации во однос на музиката, но се разбира, стојам на располагање и во различни, во порани возрасти на деца кои што сакаат да почнат да го свират. Инаку најсроден инструмент кој што најмногу помага за изучување на овој инструмент е пијаното, затоа што се многу сродни овие инструменти. Затоа што звукот на пијаното се произведува со посебни чеканчиња, вие имате на прстоци со посебни трзалици кои што се вметнуваат на првите два прсти, со тие се изведува музиката. Се разбира, се отвори музичката академија и оделот за чалгиска музика во Штип, но јас им стојам на располагање во помали возрасти на деца кои што сакаат и кои што имаат желба да го изучуваат овој инструмент. Би било навистина убаво кога во некоја следна прилика би ве виделе во студиото со некои од вашите студенти, па и некои млади и мали дечиња кои што ќе ја стекнат љубовта кон канонот, се со цел секако да ја негуваме оваа убава традиција кон инструменти, кон чалгиската музика. Верувам дека вие ќе допринесете многу и сепак тука се и македонските музички звезди кои што сигурно сум дека што повеќе и повеќе ќе го вметнуваат канонот како инструмент во својата музика, затоа што навистина звучи прегубаво и самиот инструмент и самата музика допринесува за едно навистина убаво и смирувачко расположение кое што на сите ни е потребно. Па добро, еве во денешно во ова брзо време во кое што живееме, овој инструмент има такви некои моки. Да, баш моки кои што се чудни за опишување, но ги има самиот инструмент. Се надевам јас дека ќе имаме повеќе ученици и студенти кои што се заинтересирани, кои што сакаат да го изучуваат овој инструмент. Како што кажав, самиот инструмент нема граници и може да отсвири било каква, секаква музика. Да. И можноста за да се биде првиот во нашето општество, во нашата држава, постои. Затоа, мислам, границите се... Не постојат граници и секој кој што сака да го свири инструментот, кој што има желба да напредува, се разбира, се зависи од индивидуалецот. Да, и од желбата која што ете, вие ја имавте и успеавте секако да ја пренесете и на многу други млади кај нас во Македонија. Па има многу премрежи, јас дури да почнам да го свирам самиот инструмент, затоа што во прво време и немав ни некои посебни информации, но постојано работев, се информирав. Почнав со семинари прво во Грција, затоа што Грција ни е најблиска како држава, каде што е влезен веќе самиот инструмент во традицијата. Ги посетив најдобрите професори кои што се во Грција. После тоа се префрлив во Турција, во Атина, во Измир, во Истанбул. Патувавте многу. Патував многу, учествував на втората конференција, на вториот симпозиум во 2015 година. Јас бев единствен и прв представник од Македонија кој што учествуваше на самиот симпозиум за канон. Требаше годинава во октомври месец да се организира третиот симпозиум, но имаше, постојат некои одложувања, се разбира, во идно време ќе биде организирано тоа. Веќе имам поканата повторно да бидам јас представник од Македонија на тој симпозиум, така да и моето надоградување продолжува, се разбира и за идните студенти кои што ќе го свират овој инструмент. Да, рековте многу премрежија, но во секој случај и страјавте во тоа да го изучите и да го донесете инструментот канон и да денес го вметнете во македонската музика. Па да, не може да се научи нешто, а да нема премрежија. Во тој временски аспект, тогаш било и стресно, и имало и разноразни такви ситуации, но во денешно време се до тоа е се ситуации на кои што се смеам самиот и на кои што навистина ми е интересно, затоа што пак сум посетил голем број на семинари, сум запознал многу луѓе и се до тоа е
самото тоа си носи и убави, малце помалку неубави ситуации. Да, како и се во животот, во секој случај, ете, така е во животот, како и во музиката, велат и во пијаното имаме црни и бели дирки, така и во животот така имаме убави и неубави работи, битно е да се истрае и денес ете да имаме можност да ги слушаме сите ваши композиции освирени на канон, дел од вашиот прв солистички албум Нагостити дојдов Кито, го очекуваме секако во скоро време овој албум и верувам дека многумина од гледачите ќе посакаат да уживаат токму со музиката освирена на овој инструмент, а за самиот крај на денешниот разговор ние одбравме Фросино Моме Убаво, со која што ќе го заокружиме нашиот утрински разговор, првпат во Македонија денес, но сигурно сум не и последен, имаме можности повторно да се гледаме, да другаруваме со овој инструмент, а секако со вас и со вашите студенти. Благодарам на поканата, навистина ми беше задоволство, голем поздрав до гледачите. Драги гледачи, верувам дека и вие уживавте во овој утрински разговор на дополнет со преубавите звуци на инструментот канон. Токму така го завршуваме и разговорот со професор магистр Тимко Чичаковски, кој што секако е виртуоз на канон, ја негова музиката кон љубовта кон овој инструмент и ја пренесува на сите оние кои што сакаат да го изучат. За крај на разговорот, Фросино Моме Убаво, повторно едно вистинско уживање со звуците на канон.